повторно, заедно со талкачи. Во недела ја решаваме загадката. It's mysterious. It's a mystery here. Која што открива места за кои не знаевте дека постојат. And I turn the globe and I say to my son, put your finger whenever you feel like it on the globe. Stop. Where are you? Macedonia. Where's Macedonia? Таа ги пронајде нив, како гром од ветро небо. По четврти пат, талкајте со нив, Илија и Кате, во неверојатна авантура. Нова сезона, Талкачи, само на македонската телевизија.